Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме супа од пашканати кари. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба масло или путер за пржење, еден мал бел кромид, три парчиња пашканат, две супени лажици кари, 300 милилитри супа од зеленчук или вода, 75 милилитри млеко или павлака, по желба. За подготовка на овој рецепт користиме делимано касерола. Време е за сечкање. Излупете го пашканатот пред да го исечкате. Исечкајте го и кромидот и почнете со пржењето. Додадете го зеленчукот во тавата заедно со карито и пржете ги во путер или масло. За да направите супа, не мора да го пропржувате зеленчукот, но вака има многу подобар вкус. Покријте ја супата од зеленчук и оставете ја да се вари 30 минути. Изблендирајте ја супата и подготвени сте да ја послужите. На крај додаваме малку млеко или павлака за поубав вкус и текстура. Сервирајте ја со неколку парчиња пашканат, а одозгора наросете малку кари за декорација. Во овој рецепт карито можете да го замените со кумин и дури да и додадете јаболко за дополнителен вкус. А можете да испечете и чипс од пашканат за уште посилен вкус. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели!